Пасишта со површина од 10 или повеќе хектари ќе може да закупат и странци во Македонија. Оваа можност ја предвидува предлог законот за пасишта што е поставен на Националниот регистар на прописи. Во законот што го подготви јавното претпријатие Пасишта и Министерството за земјоделство се вели дека странците, доколку на јавно наддавање немаат конкурент, ќе можат да закупат пасиште и по најниска цена од 10 евра по хектар. Странските правни субјекти ќе треба да регистрираат подружница во земјава за да може да земат под закуп 10 хектари пасиште, да се занимаваат со производство или да вршат научно-истражувачка дејност и да се запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства. Доколку сакаат да земат пасиште од 3 хектари, и странските и домашните правни лица ќе треба да регистрираат вршители на земјоделска дејност или треба да се регистрирани како трговец поединец на кој земјоделското производство или преработка му се приоритетна дејност. Странците, како и домашните фирми, ќе можат да земат под закуп и пасиште кои имаат поголема површина од 10 хектари. Пасиштата се даваат под закуп преку јавен оглас кој предвидува организирање јавно наддавање. Државата ја утврдува почетната цена во постапка по јавен оглас за давање под закуп на пасиште. За површина до 10 хектари просечната цена е во висина од 2,5% од просечната нето плата исплатена за претходната година, но не помала од 10 евра. Почетната цена по хектар во постапка по јавен оглас за површини над 10 хектари е во висина од 5% од просечната нето плата исплатена за претходната година, но не помалку од 20 евра, стои во предлог законот за пасишта. Изборот на најповолен понудувач во постапката по јавен оглас за давање на пасишта во државна сопственост над 10 хектари се врши врз основа на највисоко понудена годишна закупнина по хектар, постигната по пат на јавно наддавање. Пасиштето ќе се даде под закуп иако има еден понудувач кој ја наддал почетната цена, кој може да биде и 10 евра за хектар.